Стотици војници на Денот на армијата се во кризните места и го прославуваат работно. Помагаат на семејствата што побргу нивните домови да се вратат во нормална состојба. На терен се и инженеријата и воената полиција. Повеќето од улиците во поплавените региони се проодни. Тоа е наша задача, без разлика колку и да има замор, ние се обидуваме тоа да не го покажеме. Од почетокот на расчистувањето до денес е направено многу. Војниците раскажуваат дека соработката со населението била голема. Тоа како мотив повеќе, покрај обврската да се помогне, да се излезе во пресрет на настраданите. Голема благодарност до местното население кое не најде, не разбра во нашата улога и ни помогна за непречено да ја завршиме нашата активност. Парите од данокот на овие луѓе е нашата плата. Сатисфакцијата е голема кога го гледате напредокот и кога поплавената куќа на крајот ја видите чиста. Се гледа за кратко време, значи резултатот е видлив. Тука не може да ниту тие да го скријат задоволството, а ниту пак ние, затоа што едно благодарам од било кој граѓанин на оваа држава е она што на нас ни треба. АРМ останува во поплавените региони се додека на настраданите им е неопходна помош. Велат, одликувањата за заслуги се доказ за вложените напори.